Корупција во високите ешелони на власта, неказнивоста, бавната правда, детектирани во последниот извештај на Стет Департментот. Со поддршка на власта се влегува во академијата каде што требаше да обезбедиме да ни дојдат млади, стручни, независни луѓе. Ама уште на влезот во академијата тие влегуваат со другите атрибути. Поддршка од политиката. Што стана со личностите што беа споменувани во оваа афера меѓу кои екс-премиерот Бучковски, тогашниот висок функционер, а и поранешен министер Муса Џафери. Токму на нив мислам и јас кога велам дека дел од лицата остана недостапни за правдата. Арсовска обвинуваше дека високи функционери на ВМРО ДПМН начело со Мицковски биле со рачињата во МЕД. ВМРО ДПМН помогна за Даниела Арсовска да стане градоначалник на Скопје. Околу таа реченица рачињата во медот, јас не видов некој исход на крајот на денот од сето тоа што бомбастично се најавуваше по медиумите дека има некаков потенцијален криминал. Гледате некаква корелација меѓу конфликтот, руско-украинскиот конфликт и ова што сега се случува на Балканот? Мислим да е ова иницијатива Европske unije и SAD u ovom trenutku deo jednog pokušaja da se Zapadni Balkan stabilizuje, da se reše sva otvorena pitanja i na taj način onemogući i destabilizacija regiona. Гледате Трилинг, добро вечер. Локал патриотизмо повторно и се погласно ечи, но бучавате се уште во подносливи политички децибели. Пред само една недела беше стивната гласноста на Гаши за формирање на заедница на албанците во Македонија, по моделот на српската во Косово. Неделава пак лидерот на БЕСА Билал Касами вербално посака Тетово да го промовира како центар на албанците во Македонија. Дури и неговите идни коалицијски партнери во ВМРО ДПМН со критика на оваа неформална нова географско-политичка промена во Македонија. Колку за паралел, лидерот на ДУИ во една јавна изјава навести дека во Скопје треба да биде седиштето на партиската централа. Но и по една деценија од најавата на Ахмети, ДУИ се уште се во Мала Речица. Староседелците во градот под Шара, Тетово, го нарекува Мал Парис до пред војната. Денес е најблиску до француската метропола. Градот е пренатрупан со диви депонии и смет, како што е деновиве во Парис. Нашата просперитетна општина и натаму е едно валкано место за живење со урбанистичко сообраќаен хаос, со калдарми од 18. век. Во меѓувреме, мартовски студен туш од стратешкиот партнер Вашингтон оценува дека криминалот и корупцијата го еродираат правниот и политички систем. Така го читам, ни помалку ни повеќе дипломатскиот речник кој не го испорача во извештајот од Стет Департментот. Без многу дипломатски такт, пораката е до власта и владата. Сликата ќе биде комплетирана по финишот од големата манипулација со застарување на делата и неосуденоста на актерите што ја умреа демократијата и слободата со објавувањето на аферата прислушување. Конечно се изречени казните за еден од најкомпромитираните и најскандалозни афери Маџар Телеком, поврзани со речиси неколкумина директори кои во времето на владењето на СДСМ, предводено од владата на Бучковски, се изврши продажба на тогашниот Телеком. Беа осудени тројца директори, а во Њујорк тогашниот генерален директор и самиот Телеком беше казнен за нарушување на берзанската конкуренција. Во ова издание на Трилинг, мој соговорник е Слагјана Тасева, председателка на Transparency International. Господја Тасева, дали после оваа судска пресуда може да се констатира дека аферата е конечно затворена целосно, имајќи во предвид дека можеби дел од клучните играчи не беа повикани да сведочат? Па не би рекла дека можеме да сметаме дека е целосно завршена, затоа што сепак е првостепена судска одлука. Ке има уште време да се заврши целата оваа постапка. Веќе 12 години помина од
одлуката на судот во Соединетите Американски држави, кога беа компаниите, Маđар Телеком, кога беше казнета поради ова коруптивна сделка во Република Македонија. Останаа луѓето овде недостапни за правдата, цело време се тие недостапни за правдата, јавното обвинителство не се одважи порано да ја почне постапката. Имавме, се сеќавате, Transparency International прв ја објави анализата на одлуката од Соединетите Американски држави и ги објавивме имињата на лицата за кои што обвинителството велеше дека не се достапни, затоа што институциите од Кипар не би ги дале информациите. Го објавивме тогаш името на Кондоминас, преку чии фирми се одвиваа сите овие трансакции. Значи, ние бевме многу вклучени во целиот овој случај и го следевме како организација. Баравме институциите да постапат, затоа што и во изјавите кои што беа дадени во САД постоеше укажување за корупција овде во Македонија со јасно наведување кои лица се вклучени. За жал, тие се уште дел од нив се далеку од правдата. Што стана со личностите што беа споменувани во оваа афера Милкој, екс-премиерот Бучковски, тогашниот висок функционер, а и поранешен министер Муса Џафери? Токму на нив мислам и јас, кога велам дека дел од лицата остана недостапни за правдата. Оние што се наши државјани, кои што живеат овде и за кои што лесно можеше да се проверат. И текот на парите, и трансакцијските сметки, и нивното учество во цела афера беше и потврдено со изјавите таму, меѓутоа за нив не видовме никаква постапка. И тоа уште повеќе загрижува, затоа што продолжува состојбата на недостапност за правдата на луѓето кои што биле во власта или во политиката. Дали Телеком, аферата со Телеком е всушност класичен пример за перманентна корупција? Значи, тоа е типичен пример на висока корупција, на типичен пример на корупција и економски криминал заедно. Дури и организирана корупција секако можеме да ја наречеме, и да не заборавиме. Најголема жртва на оваа корупција. Корупцијата не е криминал без жртви. Не станува збор овде само за парите. Тие пари беа собственост на граѓаните на оваа држава. Меѓутоа, тоа беше штетен договор на штета на граѓаните на оваа држава. Да не може да се појави друг оператор за мобилната телефонија и тоа беше ексклузива за Маđар Телеком за да го преземат управувањето. Кој најмногу се офајди од продажбата на Телеком и во чии џебови завршија парите? Најмногу офајдени се и компанијата која што го презема Телекомот, затоа што има ексклузивно право да работат без да имаат конкуренција. Значи, тие имаат голема економска корист и бенефит. Изречените казни од 1 милион евра не се ништо и не можат ни оддалеку да го обештетат било кого во оваа постапка. Меѓутоа се офајдеа и корумпираните политичари кои што ги склучија тие сделки на штета на граѓаните. Се офајдеа и посредниците кои што посредуваа преку нивни фирми за да се платат тие наводно консултантски услуги преку кои се излекуваа парите. Значи има тука многу офајдени, не се само овие. Многу лица се стекнаа со корист имотна. Може би била и неимотна, не знаеме, никој тоа не го провери. И тоа е најголемата штета и загуба за нас. Дека и во ваков случај, кој што е многу очигледен, кој што е докажан и за кој што се санкционирани во Соединетите Американски држави затоа што едноставно затоа што се рангирани на нивната перса. Остана овде вака со една толку тривијална, минимална
санкција и казнување со конфискација од само 1 милион евра, навистина со тоа не треба да бидеме задоволени. Со подпишувањето на договорот со Бехтел и ЕНКА, кои ќе ги градат коридорите 8 и 10Д, се откриваат голем број на неправилности, меѓу кои дека една од партнерските компании, Electra Solution, нема искуство со вршење на надзор. Потоа, 300.000 евра по преговорач, 20.000 евра месечно за надзорен инженер, а фалат и клучните документи за 23 експерти. Препознавате и тука можност и опасност за нов коруптивен скандал? Овие кои што ги набројавте се подизведувачи, кои што треба да спроведуваат надзори, кои што се договорите со нив се склучени според закон за јавни набавки. Значи, тука не станува збор за оној истиот договор, како што е склучен со Бехтел и ЕНКА. Во делот за надзорот загрижува тоа што и покрај големите проблеми со надзорот за автопатот Кичево-Охрид. Тука најголемите проблеми се предизвикаа од надзорот, затоа што сите известувања, сите документи кои се однесуваат на надзор се позитивни и велат дека се е како што треба. И за тоа никој не одговараше. Овде имаме, се договара надзор со такви компании кои што немаат ниту искуство, затоа што законот е јасен. Може да ни се повтори случајот со кинеските провизии и автопатот кон Охрид? Во однос на кинеските провизии автопатот кон Охрид не е исклучено, но тоа е во однос на договарачите Бехтел и ЕНКА. Тие како се договориле, затоа ние инсистираме на апсолутна транспарентност во сите фази на оваа постапка. Од склучувањето на договорот, кој што не може да биде таен и кој што треба сите да можеме да го видиме, и сите анекси на тој договор, и сите подизведувачи, и сите ставки, се треба да биде многу транспарентно за да се заштитиме од можноста ова да се случи. Ако тоа се случува, тоа веројатно е веќе и договорено. Затоа што на таквите сделки тоа однапред се договара, според сите наши искуства, со тоа што никогаш не се стига до правдата, иако тие компании се од други држави каде што постојат и нивни закони, врз основа на кои се забранува корумпирање во другите држави кај што се склучуваат договори, и таму може да се гонат. Постои ризик, постои опасност во двете фази, значи и во однос на компаниите со кои е склучен договорот, и во однос на подизведувачите. Затоа треба да се организираме и да внимаваме што ќе се случува, а во однос на тоа како се избрани тие подизведувачи кои што немаат ни капацитет, нити биле регистрирани за тоа, нити имаат претходно портфолио, што е барање во според законот, треба институциите да изреагираат и сето тоа да се коригира на време. Почитувани че следите тренинг, гостинка во емисијата Слаѓана Таса, председателка на Transparency International. Денуве беше објавен извештајот на Стет Департментот, можеби еден од најострите извештаи во последниве неколку години. Правдата е бавна, неказнивоста станува проблем, корупција во високите ешалони на власта. Вие велите дека еден од најострите, јас велам дека повеќе очекував од овој извештај, но се согласувам. Укажува на сето ова корупција во високи ешалони на власта, влијание врз правосудството од страна на влијателни бизнис и политички групи, доцнење на предметите, застарување на предметите, долготрајни судски постапки, корупција во судството и многу други работи. Значи да, иако делот за корупција е еден од најкратките во тој извештај, корупцијата се споменува преку целиот извештај. Значи на секаде ја има како еден проблем кој што традиционално е голем и се повеќе и погласно го гледаме во овие извештаи и го читаме, но колку е таму по јасно напишано дека има корупција во високите ешалони на власта и политиката и бизнисот, толку помалку има одговор на прашањето што со тоа.
Заробената држава не е само од политиката. И од политиката, и од бизнисот, и од финансиските институции, каде што постои висок финансиски криминал, кој што никој не го решава исто така. И ние го знаеме ова. Ништо не се направи. Се вети реформа во судството која што никаде ја нема. Се вети борба против корупцијата во сите други инстанции, вклучително и оваа за која пред малку зборувавме, јавните набавки. Исто така ништо не се случува. Може би овој решавањето сега на случајот со Маđар Телеком ќе дојде како мала шминка во целата таа работа и ве решаваме корупцијски случај. Но никој не се одважи да каже какви сериозни чекори ќе се преземат за овој многу сериозен проблем. За прв пат во извештајот се зборува за спрега меѓу адвокати и суди во договарањето на пресудите, судските постапки и изрекувањето на пресудите. Да, многу пресуди не се засновани на факти, не се засновани ниту на закон. Ама поминуваат и во апелација, поминуваат и во Врховен суд. И сето тоа сите го знаеме. И за тие спреги знаеме и зборуваме уште кога ја пишувавме првата стратегија за борба против корупцијата во 2002 и 2003 година. Значи ова постои. Очигледно е дека мерките кои што досега ги преземавме, тогаш баравме и уставот да се смени за да се обезбеди независност на судиите, да не бидат под влијание на политиката, но и покрај тоа влијанијата на политиката останаа големи. Се уште гледаме силни влијанија во јавното обвинителство, таму е најизразено и најмногу се гледа, затоа што тука е браната за голем број на предмети да го видат лицето на правдата. Например, најбанални примери, има многу добро подготвени, докажани случаи кои што чекат во јавното обвинителство. Ние имаме многу теми таму за кои треба да разговараме, а најсуштинско е дека со истото судство, со истиот модел, со истите луѓе, не можеме да продолжиме. Таму треба едно генерално чистење. Кој како да го спречи влијанието врз судството ако со поддршка на власта се избираат суди, обвинители, се прави селекција на личности блиски до власта? Со поддршка на власта се влегува во академијата каде што требаше да обезбедиме да ни дојдат млади, стручни, независни луѓе. Ентузијасти кои што ќе си ја сакаат работата. Ама уште на влезот во академијата тие влегуваат со другите атрибути. Поддршка од политиката, поврзани со власта, поврзани со политиката. Се спротивно од она за што се залагавме. Дали свесно одредени судски предмети се држат во фиока со цел дел од тие процеси да застарат со текот на времето? Бејќи меѓу другото и во извештајот на Стејт департмент се забележува за обиди за одоговлекување на дел од судските предмети. Очигледно е тоа. Значи, сме правили такви анализи, кај што гледаме како се одолговлекуваат предметите, еве и оние кои што произлегува од прислушкуваните разговори, за кои што беше надлежно специјалното обвинителство. Предмети кои што се сметаше дека треба да се работат со итност, односно според роковите во законот. Роковите во законот не се толку долги, колку што се злоупотребуваат. Се користат по неколку пати, не доаѓаат на рочишта, представници од адвокатите од другата страна, не се носат лицата во затвор, во судница тие што се веќе во притвор. Значи се изнаоѓаат сите модалитети за да се одложи постапката. Да се одложи предметот, се држат во фиоки со месеци, не се одлучува по нив во другите инстанции, како што видовме случајот и со апелација. Значи, голем дел од работите се прават како да се договорени. Како да се спречи тој процес на постојано одоговлекување на судските процеси, начинот на спогодување меѓу обвинетите и обвинителството? Знаете што, ние го имавме едно време почесто користевме терминот озаконета корупција. Значи овде се е по закон.
Не можеш ти ни на адвокатот, ни на судијата да му забележи затоа што законот тоа го дозволува. Значи, да бе, така е, има он право на тоа, има право да не дојде, има право да го смени адвокатот, па судијата баш сега треба да оди во пензија. Значи, се е тоа по закон, ништо не е надвор од законот. Ама ако ние спроведеме ветинг, и ако ги слушаме комуникацијите, и ако видиме кој со кого се договара, кој на кого му се јавува, кој со кого е поврзан, како се спроведуваат сите овие договори надвор од судница, а тоа е дел од ветингот кој што сите вгаат дека не го сакат, а ни треба, тогаш ќе можеме нешто да направиме. Затоа што вака ништо не можеме. Никој не се нафати да каже овие се договараат претходно, ма за тоа да се направи треба, а има сознанија постојано, треба некој да се нафати да ги проследи тие случаи. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам за поканата. Трилинг се обиде да стапи во контакт со градоначалникот и лидер на БЕСА Билал Касами. Упативме покана за негово гостување во емисијата Трилинг, но тој не се одзва на нашиот повик. Околу неговите ставови изнесени недела, како да сме сведоци на своевидна реприза. Пред речиси 5 години тој беше мој соговорник во тогашната емисија која ја водев и уредува Фактор 24. Тогаш тој излезе со една симптоматична идеја за редефинирање на државата. Тогаш Билал Касами оцени дека не се чувствува лагодно додека ја слуша химната на Македонија, ниту пак дека може да биде и да стои под знамето македонско. Еве дел од тој разговор. Не можам јас да се чувствувам комотно кога ќе се интонира македонската химна која во ниту еден момент не рефлектира на мојот идентитет како албанец, туку целосно е рефлексија на македонскиот идентитет, која зборам како етничка заедница. Оно што можам да го забележам во вашата партија, разговорот го снимаме кај вас во вашиот кабинет, имаме знаме на Албанија, на Соединетите Американски држави, на Европската унија и на вашата партија. Не гледам тука македонско знаме. За ваква ли мултиетничка Македонија се залагате? И дали на некој начин испраќате порака дека не го признавате македонското знаме? Јас сум рекол во друга прилика, Македонија и добре примерот со знамето. Македонија под притисок на надворешни фактори, во случајот една соседна држава, го смени знамето, државното знаме. И во тој момент, за жал, не се искористи моментумот за да се има решение кое ќе биде прифатливо за сите граѓани. Кога би се донесело новото, би се усвоило новото знаме согласно и албанските интереси и другите граѓани, не само тоа да биде интерес на македонците, јас сум сигурен дека тоа знаме би било прифатено за сите граѓани. Дали Значи, тоа во овој правец ние бараме редефинирање на државата. Држава која ќе биде како договор на сите граѓани на Македонија, не само албанците и македонците. Господин Касами, не ми одговоривте на прашањето. Не го признавате македонското знаме? Јас не можам да се чувствувам комотно пред знаме која не е одлука и на мојата етничка група, односно која не рефлектира и идентитетот на мојата етничка група. Значи, знамето на Македонија рефлектира само желбата, барањата на македонците као етничка група, која тоа би го рефлектирал и мојот идентитет би се чувствувал покомотно. Владата потпиша кредитна линија со Европската инвестицијска банка за изградба на прочистелната станица за отпадни води во Скопје. Проект што ќе чини околу 100 милиони евра, од кои 70 милиони евра се грант од Европската банка. Овој капитален објект стана политички мегдан каде градоначалничката на Скопје обвини ВМРО ДПМН и нивниот лидер Мицковски дека, цитирам, брснале со рачињата во мед. Арсовска подоцна беше сменета од позицијата шеф на ЗЕЛС.
кое по правило припаѓа на градоначалникот на град Скопје. Ова место го наследи Орце Георгиевски, градоначалник на една од најголемите скопски општини Киселавода, кој сега е всушност и председател на ЗЕЛС. Господин Георгиевски, ако ја тргнеме символиката рачињата во мед, дали конечно Скопје ќе добие прочистителна станица? Па, прво поздрав до вашите гледачи, благодарам на поканата. Околу таа реченица рачињата во медот, јас не видов некој исход на крајот на денот од сето тоа што бомбастично се најавуваше во медиумите дека има некаков потенцијален криминал или не знам нешто се случувало во позадина. Напротив, видовме дека постапката се продолжи и се заврши од градоначалничката, така да малку контрадикторно излезе градоначалничката во тој дел. Има институции во државата, треба да се испитаат работата. Јас не сум дел од тие институции кои што ги утврдуваат тие состојби, но сметам дека за да се врати довербата на граѓаните кон институциите треба да се работи. Ако нешто се изнесе како факти, како податок или како шпекулација во јавност, тогаш треба до крај прецизно и да се сработи истиот тој предмет за да видиме дали е некој во право и некој треба да одговара дури ако е лага изнесена во јавност. Инаку моментот кој што вие го забележавте дека после тоа била смената градоначалничката, нема никаква поврзаност меѓу тие две работи. Од ЗЕЛС исто така, ЗЕЛС не припаѓа местото председателско на председател на ЗЕЛС по автоматизам на градоначалникот на Скопје. Добро, но помалку коинцидираше проектот прочистителна станица со незиното разрешување од ЗЕЛС и првиот печаток беше дека ова е резултат на политичка нетрпеливост помеѓу вашиот лидер Мицковски и градоначалничката Арсовска, која всушност дојде на чело на град Скопје со поддршка на ВМРО-ДПМН. ВМРО-ДПМН помогна за Даниела Арсовска да стане градоначалник на Скопје. И нашиот лидер Христијан Мицковски помогна, како што помогна јас да станам градоначалник во Киселавода и на многу други градоначалници како што им помогнавме како политичка партија широм Република Македонија, но повторно ќе повторам дека нема поврзаност помеѓу овие две работи. Повеќе би рекол дека ние како морам да споменам дека сме една од ретките институции како ЗЕЛС каде што ние сите одлуки ги носиме консензуално. Без разлика кои политички партии партиципираме внатре, односно од која политичка партија доаѓаат членовите на управен одбор. Сите одлуки. Конечно власта и опозицијата да се едногласни. Точно, затоа што сите имаме исти проблеми со кои што се соочуваме. И пред се ви рекол дека неактивноста и недоволното соочување и приоѓање на проблемите за да ги решиме. Ние имаме сериозни проблеми во однос на децентрализацијата кои што ни предизвикуваат сериозни штети нам како општини. Недостатокот на средства, фискалната децентрализација многу слабо е спроведена во Република Македонија. Тоа се прашањата на кои што ние се бориме како ЗЕЛС да постигнеме договор со владата или да ги надминеме тие проблеми, но сметавме дека како управен одбор немаме некое сериозно движење. Тоа е мој предизвик како нов председател на ЗЕЛС да дел од тие проблеми кои што со децении се провлекуваат наназад, а представуваат, повторно ќе кажам, проблеми не само на мојата општина, туку на сите општини широм Републиката да ги решиме. Како функционираат локалните власти во ситуација кога Арсовска е во свој вид постојано некаква кавга со дел од градоначалниците, со вас, со градоначалникот на Бутел, Аеродром, Сарај? На крајот на денот и јас, и Арсовска, и председателот на државата, и премиерот на државата, и сите избрани министри располагаме со народни пари. И тие пари се за добробит на граѓаните. Така, ние тие пари ги собираме од даноци или на разни основи кои што влегуваат во нашите сметки и истите треба да се вратат према граѓаните. Тоа е одговорно работење на политичарот. Мене ми смета што одредени политичари ја ставаат политиката на прво место. Од другава страна, ова што го споменавте вие, имаме ние сериозни обструкции за одредени проекти, но на крајот на денот граѓаните се тие кои што судат. Ја нема да навлегувам во такви дворски игри, византиски какви што предпоставувам предпочитува почитуваната Арсовска да ги игра, ќе оставам на времето. Господин Георгиевски, за модерно Скопје беше слоганот на Арсовска. Што модерно во Скопје се случи во изминатиот период? Викнете на интервју градоначалничката. Јас можам да говорам за мојата работа и моите проекти, на кои што сум исклучително горд. Пак ќе ви кажам дека
не ми е стилот на функционирање мој да повеќе водам грижа за другите отколку за себе. Јас гледам за она што народот ми дал мене поддршка и доверба, да дадам се од себе до последен атом да го реализирам максимално. За другото, се што останува, а е нереализирано, а ветено од некој друг, треба сите да бидат свесни дека еден ден одговорност пред граѓаните ќе има. Тоа се неизбежни процеси. Општините останаа без капитални инвестиции и ги изголемуваа долговите, констатираше во една прилика министерот за локална самоуправа Ристо Пенов. Долговите на општините се на ниво од 4 милиарди и 300 милиони денари, кои се всушност неплатени обврски, кои според последните податоци за време на кризата се зголемиле за уште 800 милиони денари. Дали е тоа резултат на недомакинско трошење? Прво треба да земеме во предвид она што го споменав, дека ние имаме децентрализацијата не е спроведено како што треба во државава и треба да земеме во предвид особено финансиската децентрализација, дека е сериозен проблем за нас. Еве, например, ДДВ-то ни е покачено од годинава за 5,5%, односно 5,5% изнесува ДДВ-то кој што ние го добиваме на нашите сметки како општини, или тоа е за 5 години наназад 1% зголемување од 4,5 на 5,5, а треба да тежнееме, нели сите се бориме и се залагаме за европски вредности, да ја развиеме државата, автоматски општините да личат на европските општини. Вие имате европски општини каде што 30%, 40%, 50% од ДДВ-то се слеваат во општинските буџети. Знаете како? Декларативно кај нас во државата многу состојби се регулирани на хартија, но во пракса ништо не функционира така. И она е тоа кое што нас ни предизвикува сериозна потешкотија во функционирањето како општини. Господин Георгиевски, да не заборавиме дека владата тогаш начело со премиерот Заев на неколку наврати ви даде финансиска инекција за санација на дел од долговите. На општина Кисела Вода интервенирала владата со околу 1 милион евра расчистување на долгови. Така. Дополнително, после интервенцијата, градоначалникот направи задолжување на општината и јас ја наследувам со 3,5 милиона евра. Од кога е променета структурата во локалната самоуправа на републичко ниво, каде што доминантно е мнозинството на градоначалници од редовите на ВМРО ДПМН, владата по лично убедување, лични чувства и полтронизам на поединци одлучува каде капитални инвестиции ќе остварува. Не зема во предвид дали Кисела Вода со 65 или аеродром над 80.000 жители или било која општина поголема има потреба за дали е тоа градинка, дали е тоа основно училиште или некој проблем кој што е реален со кој што се соочуваат граѓаните, туку одлучува да инвестира во некоја општина каде што можеби подрак му е на премиерот, градоначалникот. Не може во државата премиерот или кој да е министер врз основа на лични чувства и симпатии према поединци да ги распоредува средствата. Тоа се пари кои што ги плаќаат во буџетот државен и моите сограѓани од Кисела Вода. Гази Баба се задолжува со 5 милиони евра, аеродром со 5,4 милиони евра, општина Бута со 2 милиони, Прилеп со 5 милиони за обиколница. Ама дали натаму очекувате владина интервенција? Еве поентата ваша. Се задолжува Прилеп за обиколница. За кого е таа обиколница? Дали се тоа задолжување кај било која општина? Прво, јас поаѓам од себе. 5 милиони евра, господин Георгиевски. Само момент, ако ме дослушате. Јас лично не сум за задолжување. Лично. Но, ние имаме програми со кои што сме настапиле на изборите, така? Имаме проекти кои што треба да се реализираат. Да не заборавиме дека општините се основната клетка на функционирање. Вие како гораст, личните проблеми околу вас ги решавате благодарение на комуникацијата ваша со општината, така? Предпоставам, или со општински служби. Општината е прва на удар за потребите на граѓаните и така треба да функционира наше општество. Сега доаѓаме повторно до моментот кој што јас го споменав. Во услови кога некој нема слух на Тимчо во аеродром или на Борче во Прилеп, да му обезбеди средства како држава за капитална инвестиција или тоа да го направат заеднички како проект, општината и владата. Пак ќе споменам на крајот на денот. И средствата кои што се влегуваат во владата влегуваат од нашите општински граѓани. Ама фидбекот го немаме.
Тимчо не ги зема парите за нови вработувања или за не знам какви луксузирања. Тимчо ги зема парите колку што сум запознан јас, односно ги бара за 2 детски градинки нови или 3 и не знам уште некој капитален проект. За 81% од граѓаните приватизирањето на јавниот простор е проблем. Во градот Скопје има недостаток на зелени површини, паркови. Тоа посочиле 74% од анкетираните. Високи 73% се жалат за високото загадување на воздухот и сега прашањето ми е до кога ќе продолжи бетонизацијата на метрополата. Од кога стапив на функција во општина Кисела Вода, драматично ги менуваме работите во овој поглед. Не треба да го изоставиме моментот дека проблемот и сето она што предизвикуваше уништување на одредени населби како Црниче, Пржин и останатите населени места каде во минатото се дозволуваше изигрување на законот, па на А1 одобренија за градба добиени никнуваа по 30 на стамбени единици. Откако сум јас градоначалник, со автентично толкување на совет и на законот, кое што автентично толкување го поминавме на седница на совет, ограничен е бројот на стамбени единици во максимум 4, така што тука сериозно влијаевме. Исто така треба да го земеме во предвид моментот дека јас останав доследен и останувам на сето она што ми беше предизборно ветување за жешката тема која што се уште е актуелна, тоа е деталниот урбанистички план за Расадник, каде што кажав категорично дека граѓаните по нивни вкус, по пат на идејно решение ќе го креираат ликот за таму, останав доследен и во теке за жал втора постапка, првата постапка пропадна бидејќи немаше доволно апликации за истото, што значи дека работиме сериозно, дополнително инспекцијските служби кои што беа години наназад во хибернација или пак не постоеа, сега активно работат на терен. Воведуваме ред во урбанизмот и тоа е нешто кое што беше од главните барања на граѓаните наши, една од главните точки. Дополнително во однос на зелената површина би навел дека еве конкретно кај мене во Кисела Вода, сите депонии кои што ги чистиме година и неколку месеци за целото ова време кога сум градоначалник, ги претвараме во паркови и рекреативни центри. Веќе 2 такви успешни проекти имаме, едниот е на кружниот тек во Кисела Вода према Припор, другиот е во Драчево. За многу скоро почнуваме после 30 години славија во Пржино да го средиме цел тој потек, така што работиме сериозно на таа тема. Господин Ѓорѓиевски, речи си 50% од општините ги командуваат кадри или градоначалници од редовите на ВМРО ДПМН. Дали Арсовска, па и вие и дел од останатите градоначалници од ВМРО ДПМН, поради можеби лошото менаџирање, може да го платите цехот на следните парламентарни избори кога и тие да се одржат? Председателот на нашата политичка партија, Христијан Мицкоски, постојано повикува и пружува рака за предвремени парламентарни избори, затоа што од повеќе аспекти, но најмногу затоа што граѓаните многу лошо живеат во нашата држава, дава шанса за предвремени парламентарни избори. Еве, ја не се сложувам целосно со вашето тврдење дека мнозинство од општини менаџираат лошо градоначалниците. Јас помислам напротив дека и од нашето добро менаџирање на најголем дел од градоначалниците, би рекол на сите од редовите на ВМРО ДПМН, изминатиот период влија и на повисок рейтинг на нашата партија, затоа што на крајот на денот ние доаѓаме од ВМРО ДПМН. Тука не би ја ставил Данела, само момент. Денешна временска рамка. Добро. Тука не би ја ставил само да споменам Данела Арсовска, затоа што Данела не е од ВМРО. Арсовска би беше погрешен избор? Видете, од денешна перспектива можеме да ги толкуваме работите и да ги коментираме на разни начини. Ако се вратиме наназад, мислам дека тоа било одлука на партијата, се покажа на крајот на денот дека неблагодарно од страна на господја Арсовска покрај подадена рака, пружена максимална поддршка и од страна на претседателот и на партијата да таков третман добиеме, но времето ќе си го покаже своето, човечки е да се греши. И треба и понекогаш да си признаеме ако направиме грешка во животот. Господин Ѓорѓиевски, на крајот ќе само да споменам, мислам дека за наредни локални избори за градоначалник на Скопје
ќе понудиме подобра опција како политичка партија. Тогаш ќе идете, предпоставам, на посигурна варијанта со партиско решение? Па ќе понудиме подобра опција, која што нема да, мислам, да се занимава со сите прашања, освен прашањата кои се од интерес на граѓаните. Нас не ни требаат на македонската политичка сцена политиканти, нас ни требаат луѓе од акција кои што реално ќе влезат во коштец со проблемот и ќе го решат. Тоа не недостасува 30 години во нашето општество. Сега е вистинско време, како млада генерација, да покажеме дека може поинаку, покажуваме дека може поинаку и да сумирам во однос на вашето прашање, јас сум повеќе од убеден дека ВМРО-ДПМН ќе има историски резултат на парламентарните избори кога и да се случат во наредниот период. Од средината на 90-тите години опозицијската ВМРО-ДПМН и врвот на ВМРО-ДПМН е според тврдење на поранешниот ваш подпредседател на партијата и висок функционер Борис Стојменов, кој рече дека Јупчо Ѓоргиевски, Доста Димовска, Маријан Ѓорчев биле на список на општина Кисела вода. Дали и денеска општината Кисела вода е златна кокошка за одредени функционери од ВМРО-ДПМН? Ниту има таква работа. Имаше, знаете, во услови кога СДС речиси да не постои во мојата општина, сега да не ме сватат погрешно, јас ги почитувам, ова е сепак политичка битка, јас немам ништо лично против многу од тие функционери нивни, но во услови кога нема што да збориме, не може за проекти, не може за задолжување, не може за разноразни работи на теми на кои што може предавања да им се држи, мораат нешто да пробаат да направат со тоа што ќе мислат дека ќе ви направат одредена политичка штета. Тоа се јавно достапни информации, одговорно тврдам, во мојата општина, освен со работници кои што ми се дел од тимот, кои што не ги кријам, јавно сите ги знаат. Еве еден од тие ми е тука денеска присутен. Јас морам да функционирам со тим, вие функционирате со тим, сите функционираат, но тоа не е како владиниот тим, 500 луѓе. Тоа е бројка 6-7 луѓе кои што работат. И тоа е тимот кој што работи со мене. Такви ситуации како што не знам, ја не сум го слушнал тоа, во минатото така функционирало, нема кај мене, ниту пак имало барање. Пошто не рече, тоа беше Орце Ѓоргиевски, градоначалник на општина Кисела вода и председател на ЗЕЛС. Заврши и Охридската рунда преговори за нормализација на односите Белград-Приштина. Српскиот председател Вучич се врати во Белград со изјава дека не подпишал ништо. Косовскиот премиер пак Курти натаму го проблематизира формирањето на заедници на српските општини во неговата држава. Prve verzije tog predloga koje smo vidjeli još tamo negde na jesen se ne razlikuju mnogo od onoga što je kasnije obelodanjeno kao zvaničan evropski predlog za Srbiju i Kosovo. Tako da je negde za očekivati da je već bilo pregovora o samom tekstu ovog sporazuma poslednjih nekoliko meseci. U ovom trenutku se čini da zaista jeste pitanje uzmi ili ostavi i da su obe strane prihvatile da uzmu, to jest da prihvate ovakav tekst sporazuma i da zapravo onda rade na onome što dalje sledi, a to je sporazum o sprovođenju ovog sporazuma, odnosno pre svega je u pitanju pitanje sprovođenja ranijih sporazuma koji su postignuti u dijalogu pod okriljem Evropske unije od 2011. godine do danas, a pre svega ono što je ključno pitanje jeste osnivanje zajedničkih opština. I to je nešto što će da, ja mislim, određuje budućnost ovog čitavog procesa. Што значи повикот на српскиот председател за национално движење во одбрана на Србија? Од кого Србија сака да се брани? Од меѓународниот фактор или пак Вучич на некој начин се обидува да го амортизира евентуалниот удар при евентуалната разврска со Косово, дома пред се? Predsjednik Vučić je prosto na neki način morao da učestvuje u ovom procesu i da pristane na ono što se očekuje od Srbije u dijalogu, ali to je nešto što je jako nepopularno kod kuće. I on se trenutno nalazi pod pritiskom pre svega od strane opozicije sa desnog spektra, koja prosto govori o tome da je on time izdao Srbiju. A kao što znamo, stav građana Srbije prema priznanju Kosova je dosta negativan. Samim tim, predsjednik Vučić ima potrebu da na neki način pređe u ofanzivu
da napada opoziciju koja kritikuje njega za izdavanje Srbije o pitanju Kosova i da predstavi sebe kao jedinu, da kažem, predstavnika državotvorne politike. Tako da je u pitanju pokušaj rebrendiranja sopstvene stranke i pokušaj odgovora na napade koje dolaze sa desne strane. Naravno da vlasti u Srbiji su godinama insistirale da je Srbija ugrožena sa, da kažem, leve strane, odnosno uslovno rečeno leve strane, proevropske strane političkog spektra, imajući u vidu da je Zapad prepoznat bio kao neki način neprijatelj Srbije i njenih interesa. U ovom trenutku sada Vučić insistira na tome da je zapravo desna opozicija, ona koja je protiv sporazuma, zapravo ona koja radi protiv državnih interesa. Gledate nekakva korelacija među konfliktot, rusko-ukrajinski konflikt i ovo što сега се случува на Балканот? Дали е всушност решавањето на статусот на Косово е во насока и да се амортизира руската пенетрација на Балканот, а пред се во Србија? Mislim da je ruska invazija na Ukrajinu na neki način navela Europsku uniju, Sjedinjene države da se ozbiljnije posvete problemu Kosova i da više rade na stabilizaciji regiona, jer definitivno postoji velika pretnja nestabilnošću, odnosno postoji mogućnost da se taj konflikt u Ukrajini prelije na Balkan. Mislim da je ova inicijativa Europske unije i SAD u ovom trenutku deo jednog pokušaja da se Zapadni Balkan stabilizuje, da se reše sva otvorena pitanja i na taj način onemogući i destabilizacija regiona koja bi donala probleme Europskoj uniji, ali i smanji ruski uticaj. Mislim da mi smo daleko trenutno od konačnog rešenja i potpunog zatvaranja ovog spora, ali prosto potrebno je za Zapad da se ipak napravi jedan iskorak u pravcu normalizacije i mira, jer smo u poslednjih godina imali umjesto toga sve veću eskalaciju i sve veću nestabilnost. Tako da ovo je pokušaj da se zapravo iz neke defanzive pređe u ofanzivu, da se napravi korak koji će, ako ništa drugo, makar odbediti mir u regionu u neko dogledno vreme. Постои ли опасност од радикализација на состојбата во регионот, доколку нема на краток рок решение во однос на српско-косовскиот диалог? Spor Beograda i Prištine je verovatno najozbiljniji bilateralni spor u regionu i verovatno najveće pojedinačno pitanje koje koči pristupanje regiona Europskoj uniji i predstavlja trajni izvor nestabilnosti ne samo na samom Kosovu, nego i za čitav region. Tako da sa pravom ja bih rekao da Europska unija i SAD insistiraju na rešavanju ovog problema ili makar na koraku ka rešenju ovog problema kako bi se sprečilo da on postane neko novo potencijalno žarište. Jer negde je bilo očekivano da će Rusija, koja se nalazi u skoro pa otvorenoj konfrontaciji sa Zapadom, pokušavati na razne načine da stabilizuje region, da izazove konflikte tamo gde za njih postoji mogućnost, a na Kosovu to postoji zaista plodno tle. Jer duži niz godina mi imamo jako nestabilnu situaciju na Kosovu i se češće govorilo o nekom potencijalnom oružanom konfliktu, tako da je prošle godine zapravo region došao zaista na ivicu sukoba, oružanog sukoba zbog onoga što su otvorena pitanja koja nisu godinama bila rešena. Диалогот Белград-Приштина, кој беше иницииран и интензивиран по предлог на француско-германскиот понудена идеја, а и со инволвирањето на официјален Париз во диалогот Скопје-Софија со цел деблокада на македонскиот пат кон Европската унија. Nemačka i Francuska jesu definitivno motori Europske unije i bez političke volje u te dve zemlje malo šta može da se promeni kad je pitanje u proširenje. Ja nekako vidim ovu inicijativu Francuske i Nemačke po pitanju Kosova i francuski pokušaj da se deblokira Severna Makedonija o njenom sporu sa Bugarskom kao jedan, da kažem, deo tog jednog paketa gde se pokušava na svaki mogući način otkočiti proces pristupanja regiona Zapadnog Balkana Europskoj uniji. Naravno da ta rešenja ne izgledaju uvek onako kako bismo mi možda u regionu želeli i definitivno ne rešavaju do kraja ono što su otvorena pitanja koja postoje, niti po pitanju odnos Makedonije i Bugarske, niti po pitanju Kosovo, ali su pokušali se makar naprave neki koraci napred da se ne stoji u mestu kao što je ranije bio slučaj. Зошто се уште во регионот национализмот доминира во реториката на политичарите, балканските политичари? Дали е тоа пред се за билдање на рейтингот дома? Pa nacionalizam jeste veoma korisno oruđe za političke elite.
uvođenju politike unutar samih država. To su političke elite na Balkanu koristile još od 90. godina i nastavljaju da koriste i danas, da izazivaju konflikte kada im je to potrebno, da igraju na kartu patriotizma kada im je to potrebno i to je nešto što mislim da je konstanta balkanske politike već više decenija. Дали во регионот преовладуваат политичари со демократски капацитет или се уште на сцена се авторитарни личности? Pa region se u celini nalazi negde između demokratije, kao jednog ideala kome zemlja teže sa jedne strane i autokratije sa druge strane, a stanje u državama regionu varira. Naravno, zavisi od režima koji je trenutno na vlasti. Ali mislim da se može govoriti o tome da je ceo region negde zaglavljen u tom procesu demokratizacije koji je godinama išao ruku pod ruku sa napretkom u evropskim integracijama, a čini se da poslednjih godina ne ide zapravo u paketu kao što je ranije bio slučaj, a sa druge strane oba ova procesa bivaju dosta otežana problema u svojim državama. Ви благодарам за разговорот. Hvala vama. Летна соната за мојот град е насловен поетскиот филм кој следниот месец ќе ја представува нашата земја на Интернационалниот фестивал за поетски филм во Лос Анџелес. Нешто повеќе за филмот, што значи да се создаде поетски филм и како живее поезијата денеска во земјава, вечерва во Трилинг разговарам со Јулијана Величковска, продуцент на филмот и една од најинспиративните поетеси и писателки во земјава. Од страна на продуцент на овој филм, што значи да се направи спој на поезија, музика и уметност? Идејата е да се направат поетски филмови во земјава, нешто кое што е прилично популарно период назад, веќе во Европа, па и во регионот, но нешто што не достигаше кај нас на нашата филмска сцена, пред се и поетска сцена. Практично зборуваме за поетски филмови кои што се еден поджанр на експерименталните филмови. Во принцип имаме нешто што е најблиско можеби до музички спот. Практично треба да се направи еден извесен превод на една песна или на текст на една песна од поет и таа да се пренесе на јазикот на филмот. Во овој случај работевме на 12 поетски филмови. Како продуцент, практично како организатор на Скопски поетски фестивал, дојдовме до таа идеја да прикажеме домашни филмови од наши домашни режисери, од наши домашни поети и автори. Направивме 12 кратки поетски филмови, кои што се однесува или на филмски јазик пренесоа 12 песни за Скопје од наши поети и од класиците како Радован Павловски, Анте Поповски и така натаму, до современи поети, меѓу кои песната с која што ја споменавте, Летна соната на мојот град од поетот Андреја Ласади. Во мојот град само сонцето е бесплатно. И воздухот, што смрди на застоено млеко кога се враќаш дома пеш во 4 попладне. Работници копаат под секое клопче градска мувла, како да бараат леден сок. Дали овој тип на филмско остварување наоѓа интерес кај регионалната публика? Да, се побројни се филмските фестивали кај нас и во регионот. Практично поетските филмови се, како што кажав, еден вид експериментални филмови во тој жанр, така што има доста и фестивали што се конкретно за такви филмови насочени, но исто така имаме и во светот фестивали кои што се специјализирани за поетски филмови. Ваши стихови се објавени на 20 странски јазици, автор сте на стихозбирки, вашиот книжевен опус го проширувате и во пишувањето на последниот роман насловен Годишни времиња и книгата за деца Ведра. Кој е ваше омилено книжевно поле периодов на творење? Каде се чувствувате можеби најудобно? Па би рекла дека беше голем предизвик пишувањето книга за деца. Во принцип тоа беше приказна која што ја носев долго време во себе и усно ја прераскажував на разни дечиња, но се најдов пред предизвик да ја запишам, да ја срочам во зборови, да ја спакувам како книга, затоа што требаше тогаш да одлучам со кои конкретни зборови ќе им се обратам на сите деца наеднаш. И тука имате чувство на одговорност
И во однос на јазикот, нели, каков јазик ќе користите во книгата, на која возраст на деца им се обраќате, доволно јасно за да може да разберат, доволно нови зборови за да го поттикнете љубопитството кај нив и да го засакаат, нели, мајчиниот јазик уште повеќе и сето тоа. Вашите колеги велат дека, веќе кога ги споменавме децата, дека станува збор за најискрената од една страна, но од друга страна и најсложената публика. Како нашиве деца реагираа на Ведра? Се согласувам со тоа дека е така, тие се секогаш искрени и љубопитни, ќе ве прекинат ако сакаат да потпрашаат нешто, ако нешто им е нејасно и така натаму, знаат да коментираат постојано и за разлика од нели ние возрастните сме воспитани да не го правиме тоа, но на некој начин тоа можеби е добро. Од друга страна пак можеби некогаш тој фидбек кој што го добиваме од децата или општо од публиката е многу значаен за авторот, можеби и за да се подобри и така натаму. За сега Ведра е прифатена преубаво, пресрекна сум, добивам пораки од родители како имаат нова рутина пред спиење, да ја читаат или да ја слушаат, оти снимивме и аудио верзија на книгата, така што ја слушаат Ведра, ја сакаат приказната, цртаат илустрации и така натаму. И многу се радувам што најде така на широк прием книгата и ја сакаат децата. Величковска, вие сте и програмски директор на Скопскиот поетски фестивал. Едни сте од ретките во земјава што на малку поинспиративен начин се трудите да ја доближите поезијата, па дури и до помладата публика во земјава. Како живее поезијата овие денови? Се чита поезија во Македонија? Се поддржува од страна на институциите? Има многу млади поети во земјава кои што се трудам особено многу и со издавачката и со фестивалите да ги поттикнам, да ги поддржам, да им дадам простор, да ги насочам и како уредник во тоа нели каде може да се подобрат во рамки на самото пишување, да им дадам простор на фестивалите да бидат слушнати, да бидат видени не само од домашната публика, туку и од гостите од странство кои што честопати се и преведувачи и организатори на сродни фестивали и така натаму. И нели со нивните изданија и добар дел од нив веќе високо котираат и на книжевните награди кај нас. Ако се земе предвид дека Ива Дамјановски со двумење е најмладиот добитник на Браќа Миладиновци кај нас пред 2 години на Струшките вечери на поезијата. Андреја Ласади е 3 пати во најтесен избор за истата награда. Павлина Атанасова исто така беше во најтесен избор со незината прва стихозбирка. Тоа се се млади автори, многу квалитетни наши автори за кои што едва чекам до прва, мислам дека ќе ги береме нели плодовите од нивниот труд. И единствено што мислам дека тука создава известна горчина во целата приказна, што за жал пак имаме публика која што има тенденција да не купува поетски книги. Имаме публика која што смета дека поезијата е нешто што треба да се добие бесплатно, дека треба да има достапен нели пристап до поетските книги. А од каде овој статус? Како дојдовме до овој заклучок дека поезијата треба исклучиво да се подарува? Да, има некакво чуден подценувачки однос кон поезијата. Дури некои наши големи возрастни веќе живи класици автори имаат речено дека поезијата е нешто што може да седнеш да го напишеш на колено на тетрадка, дека наводно за големата проза, за романите и така натаму е потребно многу посериозно да се посветиш. Како човек што напишал и романи, што пишува и поезија, мислам дека е подценувачки да се каже нешто такво. Добра песна и тоа како тешко да се напише. И може да биде многу мачен и долг процес, исто како и да се пишува подолга проза. Ние најмалку од се треба да гледаме на тоа бројот на страниците, дека се нешто што би било репер за квалитет и слично, или за тежина, книжевна тежина и значење. Ми се чини дека тука има некој проблем околу тоа, исто така и проблемот со поддршката на институциите, која што ја има, но е символична, недоволна и ми се чини дека не се следат општо тековите на европско и на регионално ниво, особено во однос на поетските фестивали. На вистина аплицираме со проекти кои што нудат пребогата програма, кои што нудат врвни автори и од странство и од земјата, и добиваме по некои 10-15% од планираниот буџет со кој што се снаоѓаме и за среќа имаме тука многу луѓе кои што се талентирани, кои што од се срце помагаат, работат практично без никаков надомест и успеваме да ги оствариме овие изданија наназад на фестивалите, но се надевам и очекувам дека еден ден ќе имаме среќа и късмет да имаме на позиција политичари кои што ја почитуваат културата и знаат да ја вреднуваат и да ги вреднуваат авторите, нивниот труд, значи од секоја област на културата, не само книжевноста и поезијата.
Го споменавме настанот Поетска ноќ во Велестова. Јубилејното издание годинава ќе биде посветено на женската поезија и за таа цел во фокус ќе биде поезија од преродбата до денес. Вие сте директно вклучени во целиот принцип на работа. Каков е поривот на младите поетеси денеска во Македонија? Младите поетеси заземаат се подобра позиција, нешто што многу ме радува. За жал, пред известно време младите поетеси беа сметани како известен декор на поетските фестивали, како известни хостеси беа третирани. Тоа е нешто што навистина не ми се допаѓаше и се радувам и гледам дека тие слики веќе се менуваат. Ја споменав Ива Дамјановски, Павлина и така натаму. Многу други млади поетеси кои што не само што учествуваат на фестивалите, туку и добиваат значајни награди. Имаме жени поетеси кои што веќе се и членки на жиријата за доделување на награди. Имаме авторки кои што се и издавачи и така натаму. Значи имаме и жени издавачи веќе во нашата културна и книжевна сцена, нешто што пред 20 на години рече си го немаше. Ми се чини само Винка Саздова дека беше единствената жена издавач во Македонија пред некои 20 на години. Сега не има повеќе и тоа е нешто што многу ме радува, оти веќе се менуваат нештата и мислам дека гласот на жените, особено на поетесите, е се по го добива вниманието кое што треба да го добие, се појасен и повидлив и попочитуван. Величковска, ви благодарам за вечерашното гостување во Трилинг. Ви благодарам и вам. Толку за ова издание на Трилинг. Следете ни за 7 дена во исто време, петок, 20 часот и 45 минути. До тогаш, довидување од мене.